Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Во што повеќе веруваат македонците? Во љубов на прв поглед или пак во доживот на љубов? Ова е прашањето на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Во што повеќе верувате? Во љубов на прв поглед или пак во доживот на љубов? Љубовно прашање, но голема дилема. Што мислат македонците? Мамо, никаква љубов. Љубовта трае само на почеток. После тоа се други поврзани работи, нели? Деца, ако се мисли на брак. Деца, нешто што ова точно, не, дека не треба да има љубов. Меѓутоа, љубовта како љубовта не е значена ништо доколку немаш што да издржуваш, немаш каде да живееш, или не дај Боже, немаш дечиња. Колку и да ми кажува дека постои тогаш љубовта, не е тоа тоа. Па во љубов на прв поглед. Знаете како, во љубовта на прв поглед е љубов на прв поглед, но дали ќе трае, тоа е знак прашање. И вечно дека е љубовта, не знам, на тоа не сум многу убеден, но сакам да кажам една работа, дека за да дојде до љубов, треба да се предуслов да се направи за да има љубов. Значи, сепак некои услови треба да се потикнат за да дојде до љубов. Љубовта, не верам дека тек така случајно доаѓа и дека кроз љубовта некој мисли дека е љубов и од љубов се живее. Јас би ги прашал многу луѓе, ако нема, сега не финансиски без разлика, се тоа спаѓа во љубов. Значи, мора да има нешто што ќе потикне таа љубов. Па не знам како да ти кажам сега, љубов на прв поглед може би е кратко трајно ке трае, втор, трет поглед више може и нема да биде љубов, ама ако е вистинска љубов може да биде до животна, би рекол. Сепак не знам да, како да ти кажам, чудно е прашање, во не може, треба секој посебно да се го доживе, ама би рекол до животна љубов повеќе би успеала него ли љубов на прв поглед. Втор поглед може и нема да е љубов, не знам, тоа е. Е, па добро, љубов на прв поглед, тоа секогаш и од старо време постоело и од наше и од сега и понатака тоа ќе постои. Ама љубов до животна, тоа значи дека е повеќе вредно и тоа треба да живее цел живот со тој човек. А за прв поглед тоа значи не само за денес и утре, треба до животно да живееш, да имаш разбирање, да стекнеш фамилија, да створиш нешто во животот и така понатака. Се повеќе ми се чини дека доживотната љубов е пореална од онаа на прв поглед. Дали љубовта на прв поглед останува и на втор поглед, не се знае. Најдобрата комбинација, љубов на прв поглед, која е исто така и доживотна љубов, ретко која има, а доколку некоја има, нека му е со среќа. Или како што вели народот, со здравје да си ја носи.